Гранично убаво време оваа пролет, која рака на срце е задоцнета. Но она што не радува е тоа што автомобилската пролет во Македонија е богата и доаѓа на време. Многу новитети. Еден од нив е Hyundai Tucson, новата генерација на успешното спортско корисно возило од Јужна Кореја, но видете го каква промена има. Сега делува претенциозно, надмено, па можеби малку и дрско. Но Hyundai сака со својот изглед да покаже дека е производител кој има многу капацитет. Околу контурата нема што да се зборува, бидејќи е класична кросоверска. Но погледнете ги задните светла. Тие делуваат како да се заби на некој ѕвер со отворена уста. Многу големи промени околу димензиите нема, но секогаш Tucson можел да се пофали со квалитетен простор во својата внатрешност. А новата генерација на Tucson може да се пофали и со просторен и богато опремен интериер. И на задната клупа се гледа дека е мислено за многу простор за семејства и за луксузирање. Кожата што е преслечена внатрешноста е извонредно квалитетна, а гледате дека на сите смерови имам простор. Оно што го забележав на седење позади е дека на совозачкото седиште има манипулатори за седиштето и од внатрешната страна, а не само од кај совозачот. Зошто е ова корисно, се уште не знам, но добро остварување кое не се наплаќа екстра во ова ниво на опременост. Возачката позиција е одлична и ме потсеќа на скоро возениот Hyundai Ioniq. Тоа е поради двата големи дисплеја, особено оној што е во функција на инструмент таблата, бидејќи тој има мулти можности за исцртување на графиките, но и за пренесување на видео. А овој дел е како пренесен од Ioniq, но поставен е малку повисоко. Ергономијата и положбата на седењето, како на телото и рацете, е сосема добра. А ме одушевува што целиот внатрешен дизајн е врамен со еден потек кој се протега по сите 4 врати и централната конзола. Tucson е интересна комбинација на изглед и динамички перформанси. На нашиот пазар тој ќе дојде и со дизел мотор, но денеска го имам 1,6 литрениот TGDI од 150 коњски сили, впарен со 6-степена рачна трансмисија. Hyundai веќе 10 години најавува дека се бори да го стигне квалитетот и успехот на Volkswagen. Како што тргнале работите, Hyundai е на добар пат тоа и да го направи. Покрај тенденциозниот дизајн, Hyundai покажува и многу повисоко ниво на возни својства, но и на завршна обработка. Комбинацијата на моторот и менувачот е добра, особено се забележува одличната еластичност, бидејќи не морате многу да работите со менувачката палка. Сепак, ако сакате подобра перформанса и подобри забрзувања, ќе мора да го цедите моторот, затоа што овој мотор е потентен, но во полен на високи вртежи. Ергономијата е на високо ниво и е за пофалба. Чувството во внатрешноста на Tucson е многу добро и многу е приближено на премиум сегментот. Впечатокот го расипува малку по-лошата звучна изолација, која попушта под налетите на звукот на моторот при високи вртежи и продира звукот на
пневматиците во внатрешноста, но тоа не е причина да се укори Тусон. Тој има прецизно управување. Чувството е малку воздушесто на управувачот, како да возите глисера, но тоа не се одразува на прецизноста на управувањето и лесното маневрирање. Hyundai во последните 10 години забележа квантен скок во квалитетот, прецизноста на управувањето, но и технологиите кои ги нуди. Новиот Tucson ќе доаѓа и со благ хибрид од 48 волти, но има и плагин хибрид. Се уште е рано да се збори за популарните технологии како што се хидрогенот, но несомнено е дека во внатрешноста ќе има простор за пионерски технологии. Инаку, подпирањето е добро. Направен е разумен компромис со перформансите и удобноста. Но, за оној кој сака да се игра во ова ниво на опременост, имате 3 модуси на возење. Тоа е економичен, нормален и спорт. Еве, кога ќе се стави во спорт модус на возење, се менува графиката на инструмент таблата, но не се случуваат битни промени. Ниту возилото побрзо забрзува, можеби малку реакцијата на воланот е средена, како и укрутувањето на подпирањето, но сето тоа е софтверски решено, да ви даде едно чувство дека имате спортско корисно возило способно да одговори и на динамички оптоварувања како што се лимузини. Тенденциозниот и наметлив изглед на надворешноста прави Tucson да биде многу лесно забележан од околината, а возачот да го направи горд на своето возило. Тука морам да кажам дека Tucson е богато опремен, особено со системи за асистенција при возењето. Дури имате одлична асистенција од камерите. Например, кога давате трепкач, тогаш на соодветната страна од инструмент таблата се пали приказ од задните камери, така да можете многу добро да ја забележите ситуацијата зад себе, што е одличен придонес на безбедноста. Секоја нова генерација на возилата на Hyundai е подобрена во однос на претходната. Така и се случува со новата генерација на Tucson. Тој е многу напред во однос на претходникот, не само во динамичките својства, туку и во достигнување на еколошките норми. На тестот забележав голема разлика во потрошувачката. Доколку возите латентно и го следите индикаторот за менување на брзини, тогаш потрошувачката ќе падне под 8 литри. Но доколку возите овака како што јас сега управувам со Tucsonот, тогаш треба да се помирите со потрошувачка поголема од 10,3 литри. Но вие секако дека секој ден нема да ги користите и да ги провоцирате можностите на Tucson, кои ме изненадија пријатно. Сепак, Tucson го покажува и своето второ лице, а тоа е удобноста и култивираноста. Можете да го возите слободно, без големо оптоварување на низок број на вртежи во шестиот пренос. Еве, се движам некаде околу 50 на километри на час и немам никакво бунење од страна на моторот дека му треба понизок пренос. Секоја чест за еластичноста, за опременоста, но и за возните својства. Како поминува времето, Hyundai станува марка која знае да направи одлични возила и која веќе не се срами да го наплати своето.
Со ова го завршуваме денешното издание на Автомагазин и следна средба закажуваме за 7 дена со желби сите да бидеме во добро расположение и добро здравје. До гледање.